Денес ги доделуваме 10-те награди од третиот циклус во рамки на проектот Граѓански објектив. Фото и видео материјалите кои што денес ќе бидат наградени се испратени од граѓанските новинари кои што редовно испраќаат материјали и овие пристигнати, значи содржини, се веќе објавени на нашата Facebook страна, на нашата веб страна, а тие кои што се нели видео содржини се дел и од нашиот YouTube профил. Како што спомнав, денешниот настан е во рамките на проектот Граѓански објектив, проект кој во себе комбинирано ги содржи истражувањето, медиумските активности и активизмот. Овој проект континуирано придонесува за развојот на граѓанското новинарство како еден нов момент во медиумскиот простор, тој што е дел од овој проект, односно развојот на граѓанските новинари како дел од случувањето кои што ја креираат нашите политички случувања. Значи, единствена, односно основна цел на овој проект е да се зајавне јавната свест за политичките процеси во контекст на престојните избори, кога ќе се одржат, и да се алармира домашната и меѓународната јавност за изборните процеси во изминатиот период, односно прекршувањата на човековите права и слободи во тој контекст. Тоа што карактеристично за овој проект е дека ги идентификува и обелоденува случаите за кршење на гласачкото право, вклучувајќи ги на тој начин активистите за човекови права, медиумите и општата публика, кои се дел од овој проект со тоа што прибираат фотографии, видеоматериали и пишан материјал кои што пристигнуваат на нашата адреса. 10 најуспешни трудови кои што денес ќе бидат наградени, како што веќе спомнав, ќе добијат вредности ваучери за набавка на фото, видео и компјутерска опрема. Највисоката награда, како што беше практика во изминатите два циклуси, е $110, со тоа што денес доделуваме 10, тоа значи дека ќе имаме две највисоки награди. Повеќе за медиумската слобода, односно не слобода во која што живееме во последен период, ќе зборува делот еден од представниците на тимот на Цивил, Чарли Жарало, тој ќе даде осврт за контекстот во кој што се реализира овој проект.